Добар ден, почитувани претставници на медиумите, добар ден, почитувани Кавадарчани. И денес, како што најавивме во изминатиот период, со дел од советничката група, ќе ве запознаеме со неколку проекти од екологијата и животната средина, кои ќе и помогнат и придонесат многу на нашето општество и, впрочем, целовкупниот живот на нашите сограѓани. Би ги спомнал. Проект изградба на фотоволтаици за производство на електрична енергија. Со овој проект е предвидено преку јавно приватно партнерство Општина Кавадарци да склучи договор со приватен инвеститор за производство на електрична енергија со систем со фотоволтаици. Следен проект, зелени кровови и вертикални градини, кои ќе придонесат во проширување на зелената архитектура на повеќе локации во градот. Следен, зелени острови во централното градско подрачје, хортикултурно уредување на жардинериите, на булеварите и други површини. Следен, пошумување на над 1 милион садници, пошумувањето на повеќе локации низ општина Кавадарци. Следен проект е воведување на оџачарска служба преку јавното претпријатие Комуналец, прочистување на оџаците и заштита од загадувањето и превенција од предизвикување на пожари во стамбени објекти. Следен, изготвување на студија за причинителите за загадување на воздухот, ангажирање на надлежни лица или компании кои ќе ги утврдат точните причинители на загадувањето на воздухот во Кавадарци и изготвување на долгорочен план за подобрување на амбиенталниот воздух. Драги Кавадарчани, 4 години направивме многу за нашето Кавадарци. Подигнавме над 120.000 метри квадратни нови зелени површини. Дозволете ни уште 4 години напорно да работиме и да ги реализираме овие проекти. Кавадарци за сите, број 7 за сите, ви благодарам.